Почитувана колешка, тезите се тие што ви се доставени кај сите, еве ја да се обидам малку да избегам од тезите што ги имате пред вас и ќе се држам стриктно до вашето окажано, што беше во вашето излагање. И да видите и самите настави, самите тези што ги добивате од владата или од, не знам, од координаторот, дека се у најмала рака контрадикторни. Велиме вака. Прво, верувате дека ова ќе биде исполнето во услови кога ќе имаме избори за неколку месеци. Во услови кога имаме влада на заменување, во услови кога половина година институциите нема да функционираат. А вие тврдите дека имате конципиран буџет во кој што, цитирам, со помалиот дефицит ќе се овозможи нормална работа на институциите. Нема да функционираат. Пред само неколку недели имавме одлука за пренамена на средства, многу високо, околу 1 милијарда денари. Зошто? Бидејќи истите тие институции не функционирале нормално, не ги реализирале нивните капитални расходи, капитални инвестиции и останале средства кои што во последен момент треба да се пренасочат на места каде што има предуслови и имаат капацитет органи и институции да ги реализираат, односно во најголемиот дел во локалната самоуправа. Велите, имаме буџет кој што води грижа за животниот стандард. За при крај на излагањето да укажете колку е важен и голем делот на антикризните мерки. Зошто антикризни мерки? Бидејќи имаме криза на полето на ценовното поле и на енергетската криза. Што значи имате состојба во која што владата не ги контролира цените на прехранбените производи, на суровините, на материјалите, на енергенсите, на струјата и така натаму. И во такви услови вие се обидувате да не уверите дека оваа влада ќе направи нормални услови за живот и работа на граѓаните и на институциите. Не може тоа да го направи. Сега треба се решиме. Дали оваа држава е во комплетно нестабилна состојба, па имаме потреба од таков голем фонд на антикризни мерки, или пак имате буџет кој што е конципиран, како што велите вие, да има одржлив стандард. Тоа е првата дилема. Втората дилема. Порастот на цените, на нестабилноста, дали ги прата соодветно платите? Не. Дури и порастот, како што укажуваат од 22 милиони, кој што ќе биде насочен кон локалната самоуправа, не го прати со односот, например, со потрошувачката кошница. А тие се за блок дотации. Така да, можеме ова да тече до бескај. Но верујте ми, јас не сум уверен, а не треба бидете ни вие уверени дека она што ви окажува владата ќе го реализира. Тоа беше случај и минатата година, тоа беше случај и предминатата година, зашто во изборна година конечно владата ќе почне да реализира нешто тоа што го ветува.